Да се забрзаат процедурите при реализација на проектите од интерес на граѓаните, да се институционализираат местните заедници и урбанизираат, како и заедничко поефективно решавање на покрупните инфраструктурни проекти. Ова денеска во Штип дел од градоначалниците од Истокот го испорачаа до владините институции. Да, јас сум еден од поборниците дека централната влада не може и не треба да очекуваме да ни ги решава проблемите на локалната власт, на општините, на градоначалниците. Единствено што барам и кога барам од централната влада, од нашите ресорни министри, на што сум и задоволен од таа комуникација, е забрзување на процедурите. Најголем дел од одлуките, односно од барањата, се однесуваат на решавање на покрупни инфраструктурни проекти кои ние како локална власт не сме моќни сами да ги решиме. Да се донесат урбанистички планови за села, затоа што тоа е единствен начин да имаме иден развој. Луѓето сакаат да се враќаат во селата, сакаат тоа да биде законски. За поефикасни решенија мора да се користат новите технологии. Функционална децентрализација е една од опциите, досегашната соработка на релација општина-владини институции да биде поефикасна, оцени Дејан Павлевски, заменик министерот за локална самоуправа. Функционална децентрализација, односно финансирање на функциите, а не на институциите кои што постојат во единиците на локална самоуправа. За овие и останатите проблеми во безмалку дводеценискиот процес на децентрализација на власта, во Штип денеска се одржа првата од планираните неколку регионални конференции помеѓу градоначалниците и претставниците од ресорното министерство. Иницијативата ја поддржа и UNDP.